добитник на најголемата Lifetime Achievement Science Fiction Award ever после. Значи, највисоката можна награда за science fiction дело е ова. Има огромни дебати. Како да се чита Foundation? По ред на издавање или по хронологија на настаните во приказната? И како и секој сериозен science fiction читател, ги читаш и така и така. Кој сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. И одма ќе те прашам дали те интересира зашто ти ја предложив. Почнавме готово? Да. А, и 34 секунди. Да. Знам зашо ми ја предложи, тачно, сваќам, дека е овој, све ми е јасно. Ај, чекај, прво мојата... Мене не ми е јасно, тебе те, ја не знам за се. Ај, што е? Чекај, прво вак. Мразам сай-фай. Добро. Прво јасно. Може тоа да е едната причина. И многу ми беше тешко аудио да слушам, зашо е приказна, што е измислена, нели, сай-фай, science fiction. Да. И све дека на базирано на Роман Емпајер, на вистинскиот све, истражував, гледав, јасно ми е. Е, сега сум оној кампот, фантазија што сака поиш. Ама од оној тип на, што е као старо време? Lord of the Rings, Game of Thrones. Да. Попипливо ми е. Иако има змаеви, маги, елфови, да. Пак ми е по-реално. Да. Зашо ова, не можам да го сватам концептот, 25 милиони планети, планетарно, и ми е... Никад не сум се интересирал. Значи, предосадно. Нит сакам Star Wars, нит гледам Star Trek. Ништо. Star Wars, знаеш дека ниједен не гледам. Добро. Дюн, не гледано ништо. Знам дека мочаат угаки и све ми е. Да, бе, да. Почитувам луѓе што сакаат, нема никаков збор. Едноставно, не знам, не ми е... Not my cup of tea. И знам зашо е овој... голем и добар све, зашо е овој од оваа книга, овие што ги кажав се сите инспирирани ствари. И ово е голем, големец, таа бранша е како Господ му даја, така? The Goat. Да не, он нема да има Star Wars Dune, т.е. Dune иде пред Star Wars, мислам, дека? Ништо. Да, знам која му е големината, го почитувам, ама знаеш како ми е како голф. Што е супер, ме? Што е супер за... Као Тајгер Вудс и голф. Многу почитувам што направил све. Не ми интерес... Ама не, супер е за нашиот концепт на анализирање книги. Да се осети впечаток на човек на кој што едноставно тоа не му е вкус. От јако разговарам... Да слушам. Јако разговарам со фан на science fiction, тоа ќе биде мочање и никој ништо нема разбере. А вака е малце по-челенджинг. Исто која за Lord of the Rings, да земам со Шоне да зборам, например. Мочам угајки и двајцата, разбираш? И гикови тука, кој е елфот, па јазикот ваков, тако бил. И плюс, најверојатно, голем дел од публикава наша, голем дел, сигурно одреден процент чита science fiction, некои се неутрални, некои се ко тебе. Некои science fiction, И еве го интересниот... Интересна прилика, осврат од, ето, такви две страни. Уште една информација што ми кажа, баш у Салан со некој зборев, баш види, вика, многу интересен политички осврат има. Геополитика, се што случува. И од таа перспектива пробавам, многу ме полудуваш со планетите, со имињата, со падот на една, предвидување на пад на следна. Интересно е, тоа е супер, ама многу ми е големо. Не знам зашто. Огромно, да. И не можам да го на comprehend, како да го сватам, него да го разберам. Не знам кој збор го барам. Е, сега, имам една теорија зошто не си можел, не можело да ти се свари така убаво комплетно, затоа што ова се рачуна само као воведот. Знам. Е, сега, седум ако... има, така? Многу се, многу се. Foundation е, мислам се. Foundation има 7-8, ама он има у главата измислено еден цел свој универзум. И Муабетов е, например, ако ова... Колку сата беше аудио книгата? 6.48 на 1.2. Убрзано иначе 8. Значи 8. Е, ако
ти е потребно 8 сата за овој, а например 80 сати за целиот универзум да го осознаеш. А после продолжува? Све си продолжува. Аха. После толку многу повторувања и навраќања на хронологијата, на настаните, на империите, тоа што сега ти било премногу комплицирано и разгрането да го свариш, после многу сати, поки ти се има врежано, знаеш. Така што е една теорија зашто Make може sense. Ти било потешко да пратиш. Втора е зашо аудио. И тука сакав да те прашам, има многу диалози кои литературно-аналитички гледано се гениално пишувани. Како беше изведено тоа во аудио книгата? Ги имитираше нараторот. Истиот наратор? Да. Ги менуваше као... Значи, немаше малце драматургија? Малце. Он ги глуми. Он ги глуми. Има еден... шо вика... Па тој добро, го... да, тој еден лик беше. Да, па така го... Така е и пишан. Го чита така, да, друг, да. Па малце... Менја малце начин сам. Е, добро, тоа не мислам дека... Не се глумци, дека... па се они да ти го прават филм од тебе. Него еден човек ги имитира си. Добро. Голем дел од магијата е умешноста на диалозите. Сигурно и сам ги замислуваш у главата која читаш, мислам, физички. Ти читаш, ти креираш своји карактери, да. Да, ти си... Ваков тип на книга, мислам дека е подобро... Не е за аудио. Не. Не е за аудио. Плюс, знаеш што, например, книги пишувани у последните 10 години, кога веќе аудиобук као медиум е познат, прави, да. Самиот автор може да, и мајки на ум дека книгава би била и аудио, би имал различен начин да, на пишување. Овие текстови се во 40-тите пишувани. Да, знам. 942-а, така не? 40-тите он почнат да работи на универзумот негов, што е опишано книгиве, а официјален паблиш на првата на оваа е 51-а. Стварно? Да, 1951 година е паблишт првата, 52-а втората книга и 53-а третата книга. Тие се трите како првата целина од Foundation серијалот. Првите три си се како едно цело, и се една по друга издадени у 3 години. After, после видов дека има. Ама после, он доа до 80-тите си се пишуваат. И пред, и после, и iRobot серијалот, и Galactic Empire. Он iRobot си... е негов? iRobot е негова и во истиот универзум е сместена. А-а-а. Само што хронолошки е многу илјади години предходно. Аха, пова да си фан, кој знае интересно, човеч. Екзакли. Многу материјал имам. Другата, и плюс и да не ми кажеше, ја не знам зашо знаев дека тебе не ти е sci-fi? Нишка sci-fi. Ама ти еднаш ми кажа, немој никако Достоевски, немој никако, не знам, и некако ми отфрли голема гранка на книги и не можев да ти дозволам и другава огромна гранка на книги. Да ми ја отврлиш за тоа што една од причините зашто ти ја препорачав е огромен дел од мојот живот е со science fiction. Значи, ја имам... Како што се од мојот фантази. Ама многу помалци има такви добри, да, него да. У science fiction има... Јас, добар дел од мојот живот се имам обседнато beyond опис со читање од Асимов, Кларк, Хајнленд и сите други помалце познати. Ама и тебе те интересира тоа планети, мани ја така? Ја забегувам, да, јас сум хардкор science fiction. Јас couldn't care less. Да. И сеја, мисли? И сеја, во тој глобален жанр што се вика science fiction, имаш уште милион поджанрови. Главните се hard sci-fi. И... Шо е тој? Тоа е книгата... Се труди да научно си ги базира идеите. И ова е таква. Интерстелар филмот, например? Хард сајфай. Премногу ми се свија. Хард сајфай. Три пати во кино гледа. Да. Значи, сите тие измислени идеи, авторот бар пробува
научно некако да си ги основа. Изгледа мене, тоа ми треба да се фатам да малце да, верувам да. Дека има некоја теорија да. Што иде натам. Пример, Jurassic Park е soft sci-fi. Не е многу важно за приказната баш деталите на да, да. Клонирањето на причата е диносауруси. И са имаш огромен таков поджан, soft sci-fi, hard sci-fi, па имаш space опери, слично, тоа е слично на, на Foundation. Огромен сериал, многу фамилии, многу карактери, огромна хронологија. Вселената, стварим, да, и огромен сите период, се. Цели епохи се опфатени у дејството. Ко да читаш историја за еднината. Свега, да, нешто такво. Измислено. И многу од овие ствари стануваат јасни од како малце ќе се зачиташ за ликот Асимов. Он е роден во Русија и by the way Азимов. Така. Со З си е оригинал и негови, он е роден, ама дали имал 2-3 години, неговиве се преселиле во Америка 20 и некоја година и тогаш така се мигрирало во Америка. Да бе. Како стигнеш? Од брод и здраво, тука. Green card. Име, презиме и Русинов, мислејќи дека едно С се чита З, рекол Асимов со С, затоа што мислел дека ќе ги читаат, ќе ги викаат Азимов. Аха. А уствари у Америка едно С е С. Интересен факт, нема везе. И расте, што расте детето Асимов како полноправен американец. Тоа е прво нешто што често морам да го објаснувам на луѓе и нормално по името прва предпоставка ќе ти биде, а ово е некоја руска школа. Нема врска. Значи, Born and raised. Исак Асимов е прав американец. Прав американец, тотално американизиран и системот од 20-тите натака. Он си е биотехничар, некој некаков научник си имал и он ту лабораторија си работел, тралала, ама имал интереси за милион ствари. Историја го интересирало, религија го интересирало, политика, економија. Па се гледа све. Имав тука, затоа што знаев дека ќе ги заборавам, чисто тврди информации. 380 приказни, не знам, илјадници текстови, чекај, кај стои нешто, книги... 90.000 писма и... Дебе, чуеш, ово се опишува. И посткарт, разгледници. 90.000? 90.000 писма има негови у архива негде. Дебе. 500 книги. Ја читав негде 127 или 117 sci-fi дела имал. Као. Да, ова се вкупно, а и во тие, и ова дури и мене малце ме изненади. И дека пред него Франкенштајнс монстер 2-3, толку. Да, да. И, ама, муабетот е, од 500-те, само стои нешто се sci-fi. Другото е историја, политика, економија, религија. Има од Асимов Complete Guide to the Bible by Asimov. Тоа интересно. Тоа што не ми го даде. Не. И човекот на своја рака си стренал, си истражувал географски, историски, стар завет, нов завет, ова ваму, ова. Не, неко Питерсон. Не, why we wrestle with God. Не, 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 Питерсон е си навлага. Филозофскиот дел навлага. Овој го мапира повеќе, вали? Да. Е, нема везе, за тоа што е огромен дел од мојот живот страста за science fiction, кога веќе морав една да одберам од... Ма... Джабе си да се одради ова. Не знам дали и лјадници да кажам. Значи, стотици книги се сигурно. Ама си да се од овде произлезен. Така да... Овој е The Godfather. Не, во таа ера... Е, са, мора за сите science fiction фенови што ме слушаат, мора да се спомне Жил Верн. Он е задотишен. Да? На општо концептот за некој да пишува за такви работи. Жил Верн и книгите што уште код деца сме ги читале, 20.000 мили под морето, Пат околу светот за 18 дена, тие се двете што ги знаеш. Да. Имаш пат до месечината, имаш пат до центарот на земјата, имаш пат, имаш из некакви острови беа. Еден куп книги си има Жил Верн,
што ја би рекол ли се многу поинтересни од двете што нас секат не ги давале ко деца, ама тоа е првиот entry point у science fiction. И мојата страст за science fiction таму почнува, од Жил Верн. Кога ги поминавме ко деца тие две, ја отидов, како и како што више и ме знаеш, и сите ги. Што има све можно од Жил Верн. И јас си фатив све што најдов од Жил Верн, прочитав ко дете у основно. И нормално дека после тоа ти се раѓа страшна страст. И да, ние читаме и филозофии, читаме и литературни класици, читаме биографии, што све неаме обработено до сеја од само која не ова осма книга, осма. Што све неаме поминато, читам јас све тоа нормално, ама како со метал музика, која металец слуша метал музика и ќе се најде со друг металец, кога има нешто, знаеш, премногу се возбудуваат. Така и со science fiction. Ние сите поштуваме книги, секој си има своје, еве, своја нишка, своја љубов за одреден жанр. Ама, ко што science fiction може човек да обожава страствено, редко се наоѓа. Да, и да, заради биографии така, јеби га. Да, не можеш ти за... Тоа е се десило. Да се превозбудиш од... Можеш и да осетиш, јас сум превозбуден, само што имам прилика да зборам за science fiction. Нема веза, од таму, од детство и понатака, ни средно, ни цел живот, ја само си собирам, по читам. Серии ти скачале, ти било преако Star Trek, Star Trek, Star Wars. А, тоа е past time. Ама тоа е past time. Тоа не се според тоа. Тоа си онака и онака гледам. А иначе да, кога гледам филмови и серии, си имам добро, интерес. Star Trek, добар универзум има, фатија. Си имам франшизи. Интерес за science fiction, нормално, филм, science fiction. Оние Battlestar Galactica по себе, а некој... Знам, луѓе што сакаат, што се палеле. Ништо okay. Неам гледанот. Пак, има разлика дали правиш муабет со science fiction гикови или не. Оти сега, кога спомнаш Star Wars, Star Trek, тука ќе имаш војни. Зошо? Затоа што стоа. Или еден камп или друг. Или. А не можеш од двата да си. Абе, ако си нормален човек може. Мислам, во тој свет се збориме за хардкор. У тој свет јас сум у камп од Star Trek. Треки, така се. Јас сум треки и тука одма ќе ме отпишат пола што се Star Wars. Иако нормално си ги гледам си правам, јас сум Star Trek. И за мене ја друг гледам Star Trek, го гледам Foundation. Гледав дека овој Спок делумно има први два термина што се употребуваат, со како беше тој Psycho History. Ама и ова тука што има Спок на едно на некоја епизода, не знам. Аха. Од книгава го употребиле за него, да. Директно е од книгава. Да, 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 да. Трибют, да. Ради ова е тоа у сцена. Милиони трибют има по филмови што луѓе не ги знаат. Да, ако си фан, ке ги препознаеш. Star Wars, нема не само филмови и серии, и од наредни книги. Автори тајно си ставаат референци за трибют до Асимов. Трибют до iRobot. И Майко. И истиот фоловинг го има и Артур Кларк. И сега више која влагаме. Да морам да предложам... Да. Че... Да морам да предложам книга од таков голем дел од мојот живот. Која него? Бев соочен со Асимов, Кларк и Хајнленд. Ја тој Хајнлайн. Тој има една Stranger in a Strange World, е класик книга, ама тој никад не знам зашо, вкусот не ми, така што ја тој него ни спомнувам. Ама у тоа време тие се рачунат како тројцата готва кумови. Паралелно одат. Артур Кларк ти е Одисеја, например. Одисеја 2001 филмот, ако го памтиш. У 60-тите на Кюбрик. Познато ми. Не сум го гледал. Стенли Кюбрик у 60-тите има... Епа истиот режисер го има Одисеја филмот. Одисеја филмот ден-денес е предмет у школа за филм сваќа. Што е ненадминато, 60-тите. Значи, во тој бран на нови science fiction и посебно hard sci-fi, кој што ти реков, имаш Асимов води фронт и Кларк води фронт. Ја не можам да одберам од двата. И двата имам, не знам дали имам нешто што неам прочитано. И која искача
артикл само некаде, ја го наоѓам за да знам дека има нешто од Асимов. Е, са нормално ми фалат 90.000-те писма и разгледници. Е, добро. И нема му ги читам историските книги. Абе, у некој архива ќе ги најдам да копам. Аха, така, можеш. За... Добро, добро, добро. Не сум фрик, свакаш, до толку. Имам и други обрски у животот. Anyway, цело во ова е објаснување за мотивот на кога веќе бирав и кога веќе се одлучив на Асимов. Ако веќе почнеш со Асимов, почнеш со Foundation заради стварите што ги знакажав. Инспирација за цел бран нови автори, филмови, серии и свашто. Еса. Накратко, да го... За тоа уствари ликовите не, добро, сега сваќам ја уствари. Што? Па е низ интернет дека супер ова, она само вика некако нема deep character, не. Нема работа длабока на крај, ја па нема. И тоа сакам малце, да, да карактер да влезе, да приказна нечија. Прва критика секат. Премногу е брод, што на нека му се свија. Тачно. Може и за да ми тешко е за пратење така. Свети се новите се. Луѓе што си поштуваат литература да читаат. Прва и основана критика е тоа. Асимов не посветува внимание на карактери. Не има карактер девелопмент, нема толку. Ама тоа е негов избор, тоа не е така, негов универзум од го. Тоа не е негов лек на вештина. Човекот треба да покрие 20.000 години историја на иднината. 20 милиони планети. И он са, до толку сигурно не ни можеш да навлезеш тоа аудиобук, посебно за тоа што ти треба, си дошел овој чаптер, чекай сега да се рипнам ваму, да се познапарина. Сакаш, така ја читаш книгата, да, тука, чека ваму, за да увидиш дека, например, он од едно на друго, од една на друга страна, може да рипне 120 години. Сакаш. И ти си изгубен. Он пишувајки знае дека читателот сега во овој момент е изгубен. Скроз го вади од контекст. Да. Само што завршил од диалог на некои политичари, да, у некоја канцеларија. За енциклопедијата, нешто? За енциклопедија. И оп, сад читаш нов човек, нова соба, нова време, нова планета. Чега, и две страни ќе поминат. Администрацијата не чини ова, да, за тоа се сруши. Чекај бе, малце... Не се замислив. Значи, не ти фали тебе нешто. Ти си изгубен. И ја читам трет пат, после долга пауза, и ја бев на моменти изгубен, ама затоа што знам што ме чека, не ме обземаше изгубеното, затоа што знам дека за 2-3 страни, за 2-3 размени на диалогот, он индиректно ќе убаци нешто ќе каже, што ќе те стави у контекст, знаеш, ќе каже така. Ама ти на Хари Селдон тогаш, значи ова е 50 години тако после, ти дава да знае. И така ти успеваш да се да имаш некоја не. Нишка на хронологија. Ама ако не ја читаш обземено, ќе ги утнеш тие моменти. Оти тоа може да е една реченица у диалог. Да, двајца така се расправаат и само така ќе каже... Ама Хари Селдон кога кажа тоа, чека, 75 години, првото појавување, втората криза, свагаш и кој ќе сватиш, оти 1000 години. За да не... Не е за кола на аудио. Да, за да не звучи бе, птен Lost in Space, бар малца да ги, не знам, да ги вратиме у кола сек слушачите. Ова е на кратко, ќе делува дека е долго, ама на кратко ќе го поминам сижето на дејството. Сижето на дејството. Значи сетинг. Кој е што е сетинг? Постава времето, да, кое се дешава, да, дејството. Да. Значи се однесува, значи кој е доба. Да, целава приказна се одбива во многу далечна иднина. И дали 20-30.000 години, многу во иднината. 30 милениуми, така е, 30.000 му дај. Не, 30.000 е нешто друго, ама многу во иднината. Кај што
човештвото го има ја има колонизирано цела галаксија. Не Марс. Цела галаксија. Милиони светови и ова е веќе илјадници, милениуми, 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 таа галактичка империја си постои и си делува мокно и како и да можеш човек воопшто да проба да концепира империја на 20 милиони светови. Не планети, светови. Светови, да, он да, кажува да. Светови, тоа значи системот. Так. Звездата со тие 3-4 планети у тој систем. Значи пута нешто доби. Арно, ама полека таа империја стагнира и почнува да се руши. И како и секоја друга империја. Еса, ово се нашите овоземски assumptions, предпоставки, како и секоја империја. Колку примери имаме сега ние за да правиме паралели да влечеме од Римска империја на некоја галактичка. Ама како и да е, кој ќе размисли човек и стварно како има одбрано уникатен начин авторов Асимов да ни укаже на нашите грешки и тенденции како луѓе и како народи и како империи. Оти една од идеите на цело ова е таа циклична природа на историјата. Anyway, после толку многу милениуми, империјава полека почнува да опаѓа, ама затоа што е толку огромна, дури да примети, дури да се забележи воопшто дека империјава ќе се распадне, може да поминат и илјадници години. И тука го воведува едниот од главните карактери, Хари Селдон, кој што е научник, кој што формирал нова наука, која што се вика психоисторија, која што се занимава со предвидување на иднината на големи популации. Значи, статистичко-математички рамки на формули и анализи за како со огромна веројатност и точност ќе предвидува насоки на развивање на цели огромни популации. Не на поединечни луѓе, не на поединечни племиња, туку ете на ниво на цела галактичка империја и не знам колку илјади милиарди луѓе. Тој Хари Селдон, употребувајќи ги математиките и формулите, гледа дека империјата ќе се распадне. Не иде на добро работа. Не иде на добро. И он предвидува со 98,4% точност дека падот на таа галактичка империја ќе биде спор, но сигурен, и the dark age, и црното доба што ќе настапи после падот на империјата ќе трае 30.000 години. Арно, ама истите тие методи на психоисторија исто така предвидуваат и дека е можен план со кој што црното доба кое што би траело 30.000 години може да се скрати на 1000. Да. И заради тоа тој план тврди дека треба да се етаблира нова фаундейшн. Е, тука со години се мачам како да се преведе зборот фаундейшн. Односно насловов на книгата. Основата. Тоа е основа, ама за да се долови што се мисли, што е фаундейшн. Да, авторот. Тоа е како да се основа нова колонија, која што ќе биде основа за нова цивилизација. На таква фондација се мисли. Значи, ако така мрзливо преведеме фаундейшн во фондација, се мисли на основа. Како фреш старт. Основоположување на нова колонија. Тоа е таа идеја. Чија што единствена цел ќе биде
да ги собира сите знаења на Галактичката империја за при неизиното распаѓање да не се изгуби тоа знаење. Ој, AI правил пред AI. Да речеме, да речеме. Собирал база. И осигурувајќи дека нема империјата, а тоа значи и човештвото, остајте империја, човештвото ќе ги изгуби тие знаења. Што веќе може да почне да прави паралела со денешни времиња. Толку многу е се развиено, ама ако тие илјада или нешто луѓе што знаат како се прават телефони и нуклеарна енергија ги снема утре, ти телефон знаеш да направиш. Јас струја знам да направам. Ајде црна ера, така? Так. Ети ги веќе паралелите. И ова сега веќе ако се пуштиш толку да анализираш, има паралели со временото на сите страни. И со падот на Римската империја. Да, да. Нели тоа викаат, не паднала империјата за една вечер. Тоа траело 300 години падот на империјата. И тој врвот на таа империја, галактичкиот корт, дознава за тој Хари Селдон, кој е тој што се осмелува да предвидува дека империјата ќе се распадне. И го викаат на суд, на објасни се што е ова, богохулење. Ќе те шутнем. Продаваш тука. Он сепак успева да се протне, да него, не знам како си кажа, експел, на него екзайл. Еј, ајде да преведи екзайл. Те избркаат. Ко на голи оток што ги прави. На него пратат на голи оток. Death or exile. Те протеруваат, устари. Избегнува протерување и како некој компромис, Галактичката империја продадена на идејата, па добро бе што, значи што ќе правите? Ми требаат, не знам, 150 или 500 научници на планета и ние само тоа ќе работиме. Дајте ни една планета. Една канцеларија. Една канцеларија на една планета, дајте ни. Неаме поента нити да превземаме власт, нити да правиме пропаганди, ништо. Ние ова основа положнување, што ќе го викаме Foundation, ќе го правиме за пишување на галактичка енциклопедија. Тоа ќе правиме. И овие, демек, ај, добро, ај, одбери си 500 научници и демек, за да не те протераме птен, ама сепак му дале планета, ама му дале планета на најперифериот дел од империјата. Што искача дека е тоа и што сакал Хари. И има многу такви пресврти и revelations, дури читаш. Се основа та прва foundation и тука е првиот дел кој што се вика енциклопедија, значи енциклопедичарите. Набрзо дознаваш дека Хари Селдон во неговите предвидувања тоа малце го замачкал, не е било баш поентата ние енциклопедии да пишуваме. Империјава што ќе се распаѓа сигурно, ние што сме на периферија ќе бидеме први кои што ќе видиме дека уствари империјава е распадната затоа што ќе нема веќе власт врз нас. Како си ја губи власта и моќта империјата, најпрво од периферија ќе се ослободуваме, затоа што збориме за цела галаксија, дури да дое тоа до сршта, поминуваат илјадници години. Арно, ама, и са, окей, и нели, кој што ти објаснив преска. И ова може судењево на Хари, ти е еден чаптер и вртиш ти, сега, друг град, друга планета, што се зови, ај, ти треба неколку страни, фондацијава они ја направиле у ствари. И така дознаваш, да. Ти отпосле дознаваш и отпосле си пополнуваш дупки што ти се направиле измеѓу двата чаптери. И така дознаваш, еве ги бе, да, пишуваат. И демек има, како ја читаш книгава, и има демек и сечоци од енциклопедијата. И као квоти од енциклопедија. Нема веза, тоа да ти било само маска. Поентата на таа фондација, Foundation,
е у ствари таа е таа што ќе за 1000 години направи нова империја. Тоа ќе биде основата и зародишот на новата империја. Наместо да се чека 30.000 години, откако ќе се распадне оваа империја, за 1000 години, заради нашиве скришни планови, ние ќе бидеме тие што ќе основаме, што ќе расшириме новата империја. Што значи тоа енциклопедијата било само мачкање на очи, него имаме многу поголема визија тука, ние ќе бидеме основата на наредната империја. И тука сега пак се рипаат големи периоди. Интересно да се спомне е во предвидувањата на Хари Селдон, толку прецизно он предвидел, што тачно знаел и кога ќе бидат првите кризи. Као глобални кризи за нашиот план. Ние ја населивме планета ваша, населивме, излажавме што излажавме дека пишеме енциклопедија, ама одреден број луѓе ја знаат вистинската причина, ама само јас, Хари, ја знам целата, целиот план и целата вистина и никој друг не. И предвидел дека на точни моменти во иднината вие, обштеството ново, обраќајќи се на тие членови на таа нова фондейшн, ќе бидете соочени со кризи. И си се, буквално си се снима човекот, ко сеа ние на телефон да се снимиме и да испрограмираме ова видео да се пушти за 50 години. Само тоа е као 3D холограм нешто. Да бе холограм, искаќе, тој што ти е на сликата. И на, да, еве го. И точно до секунда по предвидувањата на Хари Селдон, после 50 години, како од сеф искача програмиран, холограм од него, обраќајќи се, ете сте стварно, и сега да не навлагаме толку, стварно, у дејството, у тој момент има некоја криза, у таа периферија на империјата и други кралства си се одвојуваат, па кои... И затоа што врските се веќе стварно прекинати од галактичката империја со периферијата, ствари како нуклеарна енергија, нуклеарни вселенски бродови, оружја, ово, оно, кој има, кој нема. Тој што нема, не може да се јави да ми дадат, затоа што нема, одсечени се врските. Тоа... И тие некои нови научни достигнувања у меѓувреме, како Hyperwave Technology, например, инстант комуникација. Сега ти, например, ако саш да збориш со... Да бе, јасно, со мисла. Звезда у друг дел од галаксијата, тоа ќе трае 2 милиони години, свагаш. И сега има некои научни идеи како тоа инстант. Се тоа прекинато. Полека се распаѓа империјата, тие технологии веќе у периферија ги нема. Како да отсечеш некој остров сега? Да бе, да, јасно. Од трговија, од технологија, од све. Ке му дам ја мобилен, ама не го сервисирам, не, не. До кога? Овакво ембарго комплетно. За 10 години тоа ќе биде племе бе. Да. Пештерски луѓе ќе бидат у денешно време. Да, да. Сеа Македонија да ја отсечеме од се од светот. Ќе станеме пештерски луѓе не тука, ќе треба се вратиме на така. Слични концепти, слични концепти и така. Со такви идеи барата Асимов, други гради световиве. И сега на таа периферија, да, си имаш ти фаундейшн една планета, ама имаш конкуренти, а шо знаете вие, ајде војните сега. И сега тука е обидот на Асимов и малце политика. Наука на политика. Наука на преговарање, на задкулисни игри, на кој што знае. И тука диалозите се уметност, тука како Демек овој крие, па му открива, како да играат карти, знаеш. А бе, шах. Шах играат, баш убо. House of Cards. И некако целото дејство са понатака у книгата во опишување на тие кризи се сведува на клучни ликови низ таа историја, иднина, кои што го утврдуваат предвидениот тек на фаундейшенот, на колонијата. Ово што кажа. И интересно е да се напомене дека на таков крупен
scale, крупен скел, на таква крупна слика кога анализираш, можеш да видиш како да бе, па би можел да предвидиш на пример одредена тенденција. Да бе, патерни се. Костеа на пример, еве го Илон Маск, Марс, наука. Можеш да предвидиш, аха, окей, значи човештвото се движи у некоја насока на технолошки развој по секоја цена. И трите кризи што се случуваат после 50 години, после 80 години и после 150 години се моменти кога начинот на кој што фаундейшн, колонијата, владее и манипулира и ги контролира световите околу нив за да ја задржи позицијата, политичката мок, за да си се оствари планот на ние да бидеме тие главните тука, што ќе make sure, што ќе осигураме дека ние ќе бидеме новата империја, а не вие некои outliers светови. И првата криза се решава со, како беше, значи имаш како мок врз народот со религија, ама таа нова религија е како владење и мајкија мокта на технологијата. Затоа што оваа колонија е таа што ги собрала сите знаења, таа е таа што барата со информации и технологии за нуклеарна енергија, за оружје, за озона. Овие другиве исечениве се племиња и она се аги, како се вика, ги контролира. Има мок врз нив за тоа што е супериорна од технолошки аспект. Ама, како ќе течат годините, таа технологија преку трговци ќе се префрла и на другите светови. И после некое време ќе се изедначи технолошката мок, па ќе треба да има нов начин на држење на мокта. И новата криза, новиот бран на како фаундейшн ќе држи мокта, ќе биде, например, економија. Па наредната криза, како ќе држиме мок, ќе биде политички игри. Класика, како и денес. Браво! И може и ги утињам баш редоследов и идеиве, ама крупната идеја е тоа, дека на крупна скала гледано, едно такво човештво, секако ќе биде соочено со некакви кризи. И секако, зависно од околностите и климата политичка, начинот на кој што ќе држи таа, да речеме, таа колонија, начинот на кој што ќе држи мокта ќе биде различна. Некојаш ќе биде религиска. Ја имаме мокта врз народот затоа што ги имаме brainwashed со одредени религиски погледи. Ние што сме на врвот, контролираме богови, и нас боговите ни даваат струја, информации, а вие што сте пештерски луѓе, ние сме вас ви даваме и ние светиме, ножеви сечат, вау. Сваќаш кој ние сега да отидемо на амазонски племиња, ние ќе бидеме богови, ама можеш да контролираш народ религиски, политички, технолошки, економски, трговски. И тие се точките што Хари Селдон уште на почеток, демек ги предвидел преку таа негова психоисторија, кога ќе се случат тие кризи, и у тие моменти он фино лепо си се програмирува да се појавува како холограм на кои да се политичките фигури во тоа доба, и со многу малце информација само да ги поднасочи и да ги подсети што е крупната визија у ствари. Најгрубо и најаматерски објаснето, тоа е причата на првата книга. Е, сега гледај,
Прошла беше медитација и Римска империја. Ова е кој знае колку години у иднината. Исти кура, друго пакување, човек. Освен AI моментот за контрола, не, технологија, да. Шо е различно? Овде имаш и политика, и финанси, и трговија, и шо све друго. Мок, пропаганда, религија, све исто. Да. И 30 милениум или колку и да се, освен технологијата што има можност да ги собере информации. Е, па тоа е величината на Асимов, што преко една таква навидум наивна прича у 30.000 години у иднината, иако нема длабочина на поединечни карактери, затоа што се појавува, го читаш 50 страни и после друг се појавува, иако нема длабочина во поединечни карактери, сепак има длабочина во природата на луѓето. Природата на човекот, генерал. Во природата на човекот. Човекот е човек. Што не мотивира? Завист, мок, каква надмок, интелектуална, физичка, духовна, тие се мотивите на само човекот. Само на поголема скала, ова. Планети, милиони. Од Маркус Аурелиус до галактичка империја на 20 милиони светови, природата на човекот е тоа. Да, истата е, таа е. Иако е science fiction, ако некој сака литературно да се обогати, може да ја чита книгава исключиво вака. Да, бе, политички аспект. Еве, ти одма си го увидел тоа. Иако не си можел да следиш, чекај, кај сме сега, кое време, која планета, кај лета в мене. Психоисторија, што зборат сега? Сакаш, ама одма гледаш... Администрацијата не чини луѓето... Чека, ова... Ама вака от така ги поврза од Рим до... Да. Е за тоа колку повеќе го читаш, толку повеќе го цениш. У ствари, он е Селдон. Селдон, Хари Селдон. Он е тој. И иначе да, откако веќе си му ги читал и другите дела, а си читал и за него, и разни интервјуа и чуда. Он преку ова ти предвидува, ти каже, човек, тоа е на крајот. Така е, многу тачно. И јас после години читање, си сваќам, си сватив дека ова е ништо друго освен неговите размислувања, идеи на времето и стајање у некој универзум. Да, стајање у некој универзум, како и он самиот да сака да ни ја предвиди иднината, што не е ништо друго освен подсекање на историјата. Буквално. Дека заради тоа што луѓето се водени од истите природи секогаш, врти, сучи, ќе се повторува историјата, кризите се тие, начините се тие. И затоа вика, учи историјата бидејќи се повторува. Да. Да ги предвидиш патерните и кај ќе се деси срањат. Истото е, буквално истото. Е, и многу јако што сите паси и човеков си ги има стајано... Браво, да, за сите. Политика, тоа економија, е историја, да. Си ги читаш има... за него малце, за самиот автор. Да, и си ги има скоцкано нешто вакво. Genius. И малце само да ја допродужам приказната, затоа што стварно, ако некој, ако успееме бар еден човек да мотивираме да почне да чита Асимов, ние, ја ја предложив само првава, затоа што стварно е непрактично сега да ти ги даде прво дали ке моеш сите три, втората е дупло поголема и третата е тродупло поголема. Значи, овако ти е 8 сата, не знам како беше. 16, 24 ке. 13, 14 сата е наредната, која ти ги скролав да ти ја најдам точната верија, ги видов. Аха. И многу се поголеми наредните. И сега имаат и серија на Apple. Знаејки дека ти давам само вовет, затоа што не можев да ги... Непрактично ќе беше. Цела година треба ги обработам. Да. Ама ако некој мотивирам да чита, да, бе. Морам да кажам дека ова е само воведот. И ако, мислам, ако се мотивирате и читате, и самите ќе видите дека откако ќе ја прочитате, мора да продолжиш приказната. Така. Мора. И си продолжува со идеите на Хари Селдон, Арно ама го воведува и друг еден концепт кој што Асимов како автор унапред знае дека абе да, ти можеш да предвидиш, ама ако беше така секе беше детерминистички и нема за што да живееме. Да. И многу често го критикуваат например за тоа,
Ама ако некој го критикува Асимов за тоа, одма знаеш дека не читал ништо наредно. Аха. Затоа што у наредната книга одма он го воведува и еден друг уникатен човечки фактор, а тоа е дека не можеш да не предвидиш. Турбулентност. Не е се детерминистички, туку сепак постои и слободна воља. Иако и тоа е голем сепаратор измеѓу филозофи и научници, дали имаме или немаме слободна воља, оти многу, многу филозофски работи стојат на таа тенка линија, дали човекот има free will или нема, Асимов, мислам дека верува дека има free will, човекот има слободна воља, и во наредната книга веќе го воведува тоа како фактор. Односно, колку и да Селдон на глобален скел може да предвидува патерни на однесување на големи популации, сепак доволно и една индивидуа, доволно уникатна изненадувачка да ти фрли веден Илон Маск да се умеше. Што се вика ключу и да го купи Твитер. Да, и да, и да помеша работи. Интересен момент што заборев да го спомнам е во еден момент у книгава, не знам баш тачно кај беше, дознаваш дека во исто време Хари Селдон основоположил две фаундейшнс. Целава приказна е за едната фаундейшн, која што се научници, енциклопедисти, нели демек рековме, ама на спротивниот крај на галаксијата, во истото ова време, дури ја читаш ти оваа, се случувало друго дејство на The Second Foundation. И тоа е една, дали е наредната или понаредната книга, во еден момент само се спомнува дека има и уште една фаундейшн, ама не открива што е нивната цел и кој, каков тип на луѓе таму се одбрани. А ја ќе откријам, тие се интуитивци. Не хардкор science fiction, туку инстинкт, интуиција, духовност, ментални моки, телепатија, целата таа друга парапсихолошка, метафизичка колку јако си го правил филм во фој модел. Не знаш како куми е убаво што си го раскажувам само. Дема крај. И тука више не знаеш како се скомплицирува. Прво што самите едни, самиве од еднава фаундейшн се изненадени, како бе има друга, кои се тие? А други он... знаат или не? Не, ми те, мислам, мислам дека знаат, они знаат. Дури и они меѓу себе завојуваат. Е, па тоа. Да, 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 завојуваат. Која од овие ќе биде таа што ќе основа? Ама тука се појавува и еден карактер кој што не е човек, ама не е ни существо, не е ни... Абе, ваземалци нема у целава ситуација. Не, ама и има... Во е тој... The Mule. Ова е некаков... видов нешто да. Имаш. Ова е некаков си мутант, кој што има некакви ментални моки, доволно силни и нарушувачки, да сериозно го нарушува било кој план, било кои политички игри на големи маси на луѓе, тој е еден лик, кој што не е баш човек, ама не е ни баш чудоиште, ама не е ни елиен, ама нешто мутантско е. Буквално го ебе системот. Е, така, он го фрла така и цела една книга на него си поминува, па уште една шо, како го решаваат тој. Али освен тој, мислам се се... човечка рас. Ова си е луѓето во еднината у една галаксија. Од земјата колонизирале. Нема елиени, нема ванземалци. Нема ванземалци. Има роботи. Добро. Тоа си е у другите книги. Ама ти да предвидеш бе и ја и маме моја 1940 некоја. Све, све предвидува. Не. Умешноста на книга е шо 1950. У 40. Издадена. Издадена. Пишувана у 40-тите. До 50-те. Да. Пишувана. И... значи ова е прва, втора и трета, кој што ти реков, првите три се како едното пакет. Дело е добитник на најголемата Lifetime Achievement Science Fiction Award ever после, значи највисоката можна награда за science fiction дело е ова.
трите први на Foundation од Исак Асимов. А нели имаше седум? Има. Или повеќе има? Има многу. Се затварали при казната? Или остава така малце? И да и не. Open to the... И да и не. И да и не. Зависи со што ќе се задоволиш. Првите три е као комплетна што би приказна. Што би ти било затварање на приказната? Па не знам, целиот ова заебанција. Дали се формира? Која ќе биде оригиналната фаундейшн, ќе бидат овие, нема да бидат други, ќе се спојат, ќе се утепаат едни со други, кој ќе превладе? Тоа ти е се одговорено. Дали на крај доброто победува, лошите, дали човекот е човек, не знам. Од тој аспект. На тоа нема да добиеш одговор, затоа што не е можен одговор на тоа. Не, како затварат, дали добрите превзимаат? Првите прашања што ги постави, тие сите се одговараат. Ама како и секое друго убаво дело, како читаш, нови прашања се откриваат. И видам дека има некој прикоил на фаундейшн. Прикоил, да. И се, прелуд. Да, имаш се. Има огромни дебати на интернет. Како да се чита Foundation? Дали по ред на издавање или по хронологија? Или по хронологија на настаните во приказната? Као за сите шест. И како и секој сериозен science fiction читател, ги читаш и така и така. Тоа се моите две главни читања. Мислев ќе ми кажеш како што се издадени негови ми системот или ќе си речев хронологија. Да првото моје читање на све од Асимов беше како си ги издавал. Јас така би. Така си ги читам. Затоа што човекот си имал нешто у глава кога си пишувал. Да, ќе ги напишал иначе. Да. Е од кога ги прочитав сите како што ги издавал, си фаќаш мерачки. Си фатиш хронолошки, ама еса и тука е малце комплицирано. Ако се решиш хронолошки, тоа е се еден универзум, ама сакаш колку рано да почнеш. Оти ти можеш и робот книгите, ај робот филмот, е една исто од многу робот книги. Тој си се вика сериалот робот. Робот сериалот на Асимов. Многу. Глава имал човеков. Многу книги се робот сериалот. Тие се па во истиот универзум, да, само и лјаници години порано. И сега ти хронолошки можеш да се вратиш од Ај робот. Вил Смит филмот. Така, така. Таа е првата книга. Од Ај робот можеш да се... Ту не, има уште напред. Уште по-комплицирано е. Сакаш хронолошки да ги читаш сериалите и романите што ги има пишувано, или сакаш да ги вклучиш и чат пат он има кратки новели. Не, и поврзани и неповрзани. Издадено така у Вестник или у некоја science fiction списание, последните 12 страни, оп, нова новела од Асимов. Ей. Сваќаш, Case of Steel, пештерите од железо. Нормално дека е сместено во универзумот негов, ама... Може е неповрзано. Може, ова е у 20.000-та година, тоа е у 8.800-та. Да. Други. Он ке си направи референци со неговиот универзум. Тебе ке ти биде јасно дека так читаш таму. Ама селдам, ама са хронолошки, са шо е хронолошки? Да. От кај да му се вратиш? Сакаш сите карактери ти се тука. И за тоа, обично... Многу има овој напишано. А бе, ти цел живот можеш да посветиш само студирање на Асимов. Нереално е. Многу. Ти викам, ја имам сериозни години од живот посветено на ова. И сега, ако више, малце да го подпомогнеме сепак целиот овој процес, ја читаш, ако се сконцентрираш бар на сериалот Foundation, 1, 2, 3. Тие се поред. 7-8. 7-8 те... Не може да ги, ако ги прочиташ трите после, не можеш да ги остреш. Ќе биде жеден уште, ќе сакаш. Нема и, например, шанс. Четвртиот е прикоел на Кетчуп. Ама, човек, така? само ќе ти кажам наслов на една. Сакаш од другите, на седмата. Foundation and Earth. Сеа сакаш да читаш. Сеа таа почиња таму. И тоа, значи, не само Foundation и земјата, него потрага на земјата.
после 30.000 години земјата е мит. Да, да, да. Постои ли каде? Не знаеме ни каде, немаме записи. Да. Цела авантура е на потрага да ја најдеме. А зошто ја бараме уопште? Оти може има одговори на некои прашања што ги имаме сега. И тоа може ти е седмата издадена книга. И сега трите ќе ги прочиташ и нема да доеш да сваѓаш, нема. Ако го читаш Foundation серијалот, 7 или 8 колку беа, ги читаш по издавања. И после ако забегаш ептен, ќе ги прочиташ и хронолошки. Ако идеш хронолошки, ете, ограничи се бар на 7-8 Foundation. Ама чисто ги набрам, оти стварно се, само на словиве прати ги. Серијалот на Foundation, на крајот на сега... Мислам дека серија почнува сега на Apple TV? Нема ни да се осмелам, ни трейлер да гледам. Не? Нема шанси. Некој ми кажа дека е коректно. Foundation? Коректна. Не многу добра, ама не кажа ни срање е тоа. Коректна е. Фул лицемерна предрасуда, сега сам ќе си се ставам, кој највечи гомнојадец и трол, си признавам, унапред уште од сега осудувам дека е, дека нема тоа. Дека е булшит. Па, 2 минути е трейлерот. Види го, не знам. The Foundation Novels. Имаш Prelude to Foundation. Значи, ова е, годината е 12.020 GE. Ова не е после, ова е друг систем е. Откако е? Кој знае што е, да. Важно 12.000-та година. Тоа е цела книга. Foundation, ЕВА. Foundation and Empire. Та е наредната. Значи, втората е Foundation и Империјата. Првата е некој прикоил на најпрвата, шо ја прочите. Да, најпрвата е... Ама таа не е издадена прва. Не е издадена. Овде хронолошки ти ги давам. Да, овде се хронолошки наредени. Ама издадена е Foundation. Така. Ваша, зборевме. Foundation and Empire, втора издадена, Second Foundation, трета издадена. А, тамо е за... Та е втората колонија. Така, така. Тие се трите у една целина. После некое време он си ја издава... Е, така. Prelude to Foundation. После некое време ја издава Foundation's Edge, на работ на колонијата. После некое време ја издава Foundation and Earth. После некој време издава Forward the Foundation. И нема зборам поише. Еве ти ги новелите на робот. I, Robot, The Caves of Steel, The Naked Sun, The Robots of Dawn, се е ова I, Robot. 34, човече. Да, 4 имаш од робот само. Standalone си имаш само. Он ги вика Standalone само, па се у тој универзум. Се универзума, да. Сигурно ги ова... микса ликови се среќава со овој сон. Све имам прочитан. И... Еве, ден денес чекам да бидам разочаран. Од книга од Асимов. Пушти ја Apple. Не се ни осмелувам аудио. Не, Apple Series, серијата. Тоа ќе биде друго. Ке треба да се исклучам скрос, дека уопште се обидуваат да ја прават книгава, и ке ја дам шанса како интересна нова серија Science Fiction. Знаеш како би го отворил инстант? Ако... Почнат овие со политикли корект глупости да применуваат на вакви работи. Тука одма би направил fuck off, не гледам. Као Lord of the Rings серијата на Amazon, не гледам. Една секунда не гледам. Стаја црнец. What the fuck? Нема, приказните нема. Нема, бе, брат, елфа. Знам на што. Одма тука. Педери, одма, знаеш нема дека... Нема потреба у универзумото, не се спомнува, сексуљаво нема... Да, да. Јова нема врска со расизам, ова има врска нема. Колку сакаш да си... Врат да ни пикнеш. Аутентик кон делото. Толку. Не мачка и очи. Немој пропаганда. Или кажи, си правам скрос нешто трето и прај си го. Да. Не ми кажувај дека праиш Lord of the Rings. Тоа е тоа. Е, така и ова. Би му дал шанса... Само тоа. Ако ми кажеш, си правиш нешто и Foundation те инспирирало. И ке те гледам ко серија, окей. Да. Као шо, ама Star да ми Wars, мачкаш Dune, очи. Dune, иако филмовиме нови Дюн, имајки ги читано и книгите. Дюн е пред Star Wars книгата, така? Така ја слушам. Книгата, да. Дюн е
и Star Wars е инспириран од Дюн. Сега, да. Ја не знам така не ме убива. Значи, овај ако е пишувано 40-тите, издавано 50-тите, Дюнови се 60-тите, 70-тите. Е, нешто близко се дова. Да. Дюн книгите се 60-тите и 70-тите. И уште пред Star Wars нешто читав дека сакале да ги направат, па не има добриле, па дошло Star Wars, се направиле, направило бум и Дюн факов. Да. И сега лоши Star Wars кои излегува од истиве причини што ги зборев и за Lord of the Rings, шо, оно што усра универзумот. Ама тоа он ма значи дека не си автентичен кој делото и не ми мачка и очи. Ти си правиш нешто друго и за тоа окей. Агенда друга некој. И за тоа окей. Попунуваш боксе само, чекираш. Ама, у ствари сега со ова со Дюн. Што е ова на Apple? Серија? Apple TV, Apple Series. Има трейлер 2.32, што пушти сигурно. Значи, онакво е као 8 епизоди, 10 не, нешто. Не отвори. Само ми... Не е ко Дюн, например, 3 филма по 3 сата. Не, серија. Apple Series, Foundation. Не знам, бе, да. И другаров ми рече, бе, он е исто многу sci-fi. Вика, баш ме интересира шо ќе мислиш. Знам дека не сакаш вакви работ. Вика, и на другиот му серија, бе, знаеш дека и серија, например, шо збориш, бе, и како ловдорим, тој стил, као и као со скептицизм. Па треба да е коректно. Излезено скрос. Па некој трейлер мислам дека има само. Не сум сигурен. Ама као најава изгледа. Ете, глего после, ќе видиш. Ајде, ќе прочам, кај не се заинтересирав долу. Ќе видам. Ќе видам. Треба го, кај ќе го гледам сад. Ајде, не имам Apple, треба го наоѓам. Тоа нема проблем. Тоа е тоа. Ако имаш нешто прашања, пуцај, ако не, кажувај друго. Наредно. Јас сум у недоумица, ама... Зашо едната имам читано, другата не. Таа шо не имам читано, ќе ти ја предложа, со знам дека е предобра, негде до 2 сата имам стигнато и нешто си имам замајано. The Inner Game of Tennis. Не е за тенис. Знам. Ама го знам наслов. Метафорично. А другата беше за Андреа Гаси биографија. Може би најдобра биографија што имам прочитан у живот. Исто и јас вака ми беше за Андреа Гаси. Ти текнува као... Ама ајде бе. Ама чекај, за викаш се мислеше нешто. Е па меѓу на Агаси биографијата и на Game of Tennis. Ама таа ти е читана, ова не. Таа два пати ми е читана, ова ми е до 2 сата. Окей, окей. И викам ајде, дека ја пуштам од почеток. Не, ја нешто разбрав као два дела нешто дека, ама не се два дела. Двете со тенис се поврзани, ама ова што предложи нема врска. Тенис, ама не тенис. Преку метафори е. Тениски метафори за живот. Relax, concentration. Помага многу такви, е, такви перформанс аспекти. Од таму ја знам. Кога ги читав книгите на тема перформанс, ми остана некој негде и ја кажам. И на многу подкасти имаат фалено, ама онака со 5 минути здржување. Еј, добро, супер. И стопати потенцирање. Книгата не е за тенис. Ти веќе рече си ја почна на аудио? Да, ја имам. Океј е? Да, бе, бомбора. Мислам, топ. Еве успоредба со ова што Да. Ко за аудио е добро. Супер е. Е па добро. И тоа е кратка, 4,5 сата нешто. Добро е, па така ќе ја спукам. Да, добро е за на пат. Бобор. Да. 4,5, па тоа е на вожња. 4,36. Па за тебе е на вожња ми е. Пола пат ќе ти покрие. Foundations 3. Па ти знаеш како се ќе знаеш кој. Иначе мислам на тренинг вожња. Имам ја тренинг. А ја мислев за вожња. Не, вожња, кола 11 сата, три пати ќе свртам. Па тоа мислам. Не бе ова на тренинг е тура некоја сабота, ќе ја пуштам и отиде цела. Еј, закон. Да, супер. Супер. Тоа е тоа, дечки, со извиненија на сите science fiction фанови. Ова беше мојот обид и знам колку е невозможно се опфати. И со благодарност до сите не science fiction фанови што ме слушавте. Па може ќе ме мотивирам. Ај, поздрав, чао.